Da li znajete deka najstarite makedonski muzički rakopisi se sostaven delo do Hrickata zbirka, koja sodrži 14 rakopisi datirani od 10. do 14. vek. Невмите се средновековно нотно писмо, којему предходи на сегашното нотно бележење на музиката. Црковното пеење според невми е познато и потекнува од времето на светите Климент и Наум. Во нивните житија тие наведуваат дека своите ученици ги учеле на псалмопение, односно на црковно пеење. Во рамките на Климентовата школа имало музичка активност, а поновите истражувања укажуваат и на фактот дека постоела и музичка писменост, адаптирана за потребите и можностите на Свети Климентовиот универзитет. Византиските нотни записи во музикологијата познати како невми се откриени во близина на пештерната црква Пресвета Богородица при теренски истражувања. Дали знаете како големиот средновековен византиски црковен композитор, светиот Јован Кукузел, го добил своето презиме по кое е познат? Според едни научници, светиот Јован Кукузел е роден во 13. или 14. век во Драч, а според други во дебарското село Жировница, затоа што постои запис дека е роден во место наречено Джероница. По потекло од свештеничко семејство, кое се презивало Попови, препознаен како вонреден талент, малиот музички надарен Јован Попов бил испратен во Царско училиште во Цариград. И таму во Цариград, во текот на школувањето, Јован од своите другари соученици го добива прекарот Кукузел. За време на престојот во интернатот, Јован честопати од своите другари бил прашуван што јадел тој ден, а тој, бидејќи на почетокот се уште не зборувал грчки, се обидувал да им каже «јадев граф со зелка», па им одговарал на некаков комбиниран грчко-македонски јазик «кукија кезелија». Тоа на другарите им звучело многу смешно и почнале нашега да го викаат Кукузел. Прекар, кој наместо семејното презиме Попов, му остана до крајот на земскиот живот.